Кога ученикот е спремен, учителот ќе се појави. Кога ученикот е навистина спремен, учителот ќе исчезне. Дао Де Џинг. Не дозволувај иднината да те вознемирува. Ќе се соочиш со неа, ако треба, со истите оружја на разумот со кои денес се бориш против сегашноста. Марко Аврели. Секој човек е прикриено божество. Бог кој глуми будала. Ралф Валдо Емерсон. Моли се, надевај се и не грижи се. Падре Пио. Љубовта ја претвора должноста во задоволство. Томас Вотсон. Кукавиците се повлекуваат од предизвиците. Слабите бегаат од нив, но војните им намигнуваат. Непознат. Да живееш, значи да се бориш. Робот за слобода, а слободниот за совршенство. Јане Сандански. Љубовта е единствената сила што може да го претвори непријателот во пријател. Мартин Лутер Кинг. Роб е оној кој чека некој да дојде и да го ослободи. Езра Паунд. Кога ќе сретнеш мудри луѓе, учи од нив. Кога ќе сретнеш глупави, избегнувај ги. Кога ќе сретнеш скромни, цени ги. Кога ќе сретнеш арогантни, држи се настрана. Конфучие. Смртта е загарантирана. Не можеме да одбереме дали ќе живееме или ќе умреме. Можеме само да одбереме дали ќе живееме пред да умреме. Константин Кисин. Твојот карактер е твојата судбина. Хераклит. За ајванот никој не е јунак. Не оти јунакот не е јунак, туку оти ајванот е ајван. Македонска народна поговорка. Она што не е под твоја контрола, не треба да ти го нарушува мирот. Епиктет. Вредноста на животот се докажува преку неподносливата тежина на смртта. Грег Лори. Делата зборуваат погласно од зборовите. Нека твоите зборови учат, а делата зборуваат. Тереза од Авила. Цврст како карпа, мек како песок, движи како ветрот, слободен засекогаш. Бедуинска поговорка. Животот се обидел да ме скрши. Раните сѐ уште не се излекувани. Но не сум жртва. Никогаш не сум бил и никогаш нема да бидам. Моето срце е родено како воин. Секој ден сѐ уште се борам. Јас сум сѐ што темнината не можеше да убие. Непознат. Да бидеш машко е ствар на раѓање. Да бидеш маж е ствар на избор. Едвин Луис Кол. Доброто срце е извор на радост за сите околу него. Мајка Тереза. Безбеден е бродот во пристаниште, но не се за тоа направени бродовите. Џон А. Шед. Слабите не простуваат никому. Силните простуваат на некого. Големите простуваат многу, а просветлените простуваат сѐ. Конфучие. Нашата војна е света војна. Во неа, губењето на душата е губење на војната. Александар Ходаковски. Трпението е горчливо, но неговите плодови се слатки. Аристотел. Славата ја следи доблесноста како да ѝ е сенка. Цицерон. Среќата на твојот живот зависи од квалитетот на твоите мисли. Марко Аврелиј. Не очекувај да бидеш прифатен, ако сакаш да си исклучителен. Алекс Хормози. Сите благослови ни доаѓаат преку Господ. Тој ќе не научи, зашто во неговиот живот го наоѓаме најдобриот пример. Бонавентура. Првата голтка од чашата на природните науки ќе те претвори во атеист. Но на дното на чашата те чека Бог. Вернер Хајзенберг. Кога лавот би се свртел секој пат кога малите кучиња лаат по него, би бил предмет на потсмев во џунглата. Непознат. Окото низ кое го гледам Бог е истото око низ кое Бог ме гледа мене. Моето око и окото на Бог се едно око, едното исто кое гледа, знае, љуби. Мајстор Екарт фон Хохајм. Биди промената што сакаш да ја видиш во светот. Махатма Ганди. Вистински пекол е кога, како човекот кој што си, ќе се сретнеш со човекот кој можеше да бидеш. Крис Вилјамсон. Довербата обединува, стравот разделува, милоста лечи, а љубовта освојува. Конфучие. Ако не го живееш тоа што го веруваш, ќе завршиш верувајќи во тоа што го живееш. Пресвет Фултон Џ. Шиин. Не се плаши од бавното напредување, плаши се само од стагнацијата. Кинеска поговорка. Во животот, Теодосе, има многу пострашни работи. А најстрашни се лошо срце, лакомо око и граблива рака. Васил Илјовски во Чорбаџи Теодос. Не е работата тоа што не вознемирува, туку нашата проценка за неа. Епиктет. Не те љубам со моите срце и ум. Те љубам со мојот дух. Во случај ако мојот ум заборави и моето срце застане. Руми. Дури и ако морам многу да страдам, благодарение на Божјата милост нема да ми недостига храброст. Јакопоне од Тоди. Само тој што се продал, мисли дека секој може да се купи. Непознат. Посилните ги победуваат своите противници. Моќните ги уништуваат. Лукавите ги надмудруваат. Кукавиците се кријат од нив, но просветлените ги надминуваат. Конфучие. Ниедна работа на светот не вреди колку една солза на измачено дете. Фјодор Достоевски. Среќата не е нешто готово. Таа доаѓа од твоите сопствени дела. Далај Лама. Пораз е кога син ти е растен од непријателот. Чеченска поговорка. Разумот има поголема сила од компјутерот, срцето од моторот, душата од реакторот. Непознат. Вистината е дека оној кој се надева да постигне слобода со тоа што ќе ја бара од тие на позиција на моќ, веќе изгубил, без разлика на одговорот. Ларкен Роуз. Мудроста започнува со чудење. Сократ. Страшно сте глупави и неблагодарни. Немојте да ми раскажувате само што вам ви недостасува во животот. Оти ќе ви го најдам и тоа кое сте го добиле, а не сте го заслужиле. Душко Радојќ. Богат е оној што е задоволен со она што го има. Сенека. Повеќето луѓе не сакаат да бидат дел од процесот, туку само дел од резултатот. Но процесот е тоа преку кое се утврдува кој е достоен да биде дел од резултатот. Алекс Мортон. Нашата земна и нашата вечна среќа зависи од тоа да го следиме нашиот повик без двоумење. Хилдегард од Бинген. Има само два начина да се живее животот. Едниот е како ништо да не е чудо. Другиот е како да сè е чудо. Алберт Ајнштајн. Длабоко во тебе се крие твојот внатрешен воин. Верувам, сѐ уште не си го видел вистинскиот себе. Силата не доаѓа од физичката способност, туку од нескротливата волја. Махатма Ганди. Кризата се состои токму во тоа што старото умира, а новото не може да се роди. Во ова меѓуцарство се појавува голема разновидност на морбидни симптоми. Антонио Грамши. Љубовта освојува сѐ. Вергилиј. Повеќето луѓе не сакаат слобода на вистина, бидејќи слободата подразбира одговорност, а повеќето луѓе се исплашени од одговорноста. Зигмунд Фројд. Мудриот човек не се жали на темнината, туку пали свеќа. Буда. Ние сме тоа што се претвораме дека сме. Па мораме да бидеме внимателни околу тоа што се претвораме дека сме. Курт Вонегат. Слободата не е дадена, таа се освојува. Нелсон Мандела. Неволјата создава мажи, а удобноста чудовишта. Виктор Иго. Силата на умот е во самоконтролата. Сенека. Секоја вистина минува низ три стадиуми. Прво е исмевана. Следно, насилно е опонирана. И трето, е прифатена како самоевидентна. Артур Шопенхауер. Тишината е понекогаш најгласниот одговор. Лао Це. Болката е елемент на свесност кој доаѓа од повозвишен свет. Јингер. Секоја душа е сонце кое чека да изгрее. Руми. Пркосот е вистинската основа на слободата. Оние кои што се послушни мора да бидат робови. Хенри Дейвид Торо. Љубовта е светлината што не гасне. Свети Јован Златоуст. Среќен живот е невозможен. Највисоко што човекот може да достигне е јуначки тек на животот. Шопенхауер. Најдобрата одмазда е да не бидеш како твојот непријател. Марко Аврелиј. Никој не е побезнадежно поробен од оние кои лажно мислат дека се слободни. Јохан Волфганг Гете. Вашите први обиди нема да бидат успешни. Ќе ве исцрпат. Но енергијата е богатство и секогаш можеме да собереме повеќе. Таа е обновлив извор. Рајан Холидеј. Многу луѓе се исмеваат со доблесноста, бидејќи таа прави гревот да е непријатен. Пречесен Фултон Џ. Шин. Не преживуваат најсилните од видовите, ниту пак најинтелигентните, туку оние кои најдобро се адаптираат на промени. Чарлс Дарвин. Слабите луѓе се злобни луѓе. Такер Карлсон. Успех е да се чекори од неуспех во неуспех, без да се загуби ентузијазмот. Винстон Черчил. Историјата се создава од активни, одлучни малцинства, а не од мнозинството, кое ретко има јасна и конзистентна идеја што навистина сака. Тед Качински. Кога плашиме некого, тоа го правиме за да се охрабриме себеси. Херман Хесе. Тој што нема храброст да се бори, нема право ни да се жали. Ернесто Че Гевара. Човекот е голем не по тоа што го има, туку по тоа што е. Оскар Вајлд. Другари, кој е со две срца, нека остане тука. А кој е со едно, ама машко, нека тргне со мене. Ние не одиме на свадба, туку заминуваме за Македонија, за да се бориме за ослободувањето на својот народ. Гоце Делчев. Секој сака да го промени светот, но никој не сака да се промени себеси. Лав Толстој. Сите ние сме одговорни. Сите сме виновни. Вацлав Хавел. Вистинската мудрост е да знаеш што да занемариш. Вилијам Џејмс. Подобро ужасен крај, отколку ужас без крај. Питу Гули. Според мојата проценка, вие сте несреќни затоа што никогаш не сте биле несреќни. Сте поминале низ животот без антагонист кој би се соочил со вас. Никој нема да знае за што сте способни, дури ни вие самите. Сенека. Разумниот човек се прилагодува себеси на светот. Неразумниот го прилагодува светот на себеси. Затоа, сиот напредок доаѓа од неразумниот човек. Џорџ Бернард Шо. За сѐ има причина, и за секоја цел под небото има време. Време за раѓање и време за умирање. Време за рушење и време за градење. Време за фрлање камења и време за собирање камења. Еклесијаст. Скапоцен камен не може да се исполира без брусење. Така ни човек да се усоврши без тестови. Сенека. Не е важно колку бавно се движиш, сѐ додека не запираш. Кинеска поговорка. Честа е, едноставно, моралноста на супериорните луѓе. Менкен. Нема понерентабилна работа од војната. Винстон Черчил. Постојат декади во кои ништо не се случува. И постојат седмици во кои декади се случуваат. Владимир Илич Ленин. Таму каде што има љубов, таму има живот. Махатма Ганди. Да образуваш личност умствено, но не и морално, е да образуваш неволја по општеството. Теодор Рузвелт. Мудриот човек не кажува сѐ што мисли, но секогаш мисли сѐ што кажува. Аристотел. Никогаш немој да рушиш некоја ограда, додека не разбереш за што истата е поставена. Роберт Фрост. Секој ден е нова можност да започнеш одново. Афоризам. Инспирацијата е за аматери. Ние останатите се појавуваме и се фаќаме за работа. Чак Клоуз. Вашите први обиди нема да бидат успешни. Ќе ве исцрпат. Никогаш не ветувајте го два пати тоа што можете да го направите еднаш. Като помладиот. Перфекционизмот е одложување кое се маскира како проверка на квалитет. Крис Вилјамсон. Големите умови дискутираат идеи, просечните дискутираат настани, малите умови дискутираат за луѓе. Еленор Рузвелт. Законот е мислење со пиштол. Стефан Молино. Некој денес си седи под сенка, бидејќи засадил дрво многу одамна. Ворен Бафет. Нема освестување без страдание. Јунг. Никој не знае што е војна, ако нема син во неа. Жозеф де Местр. Вистинската пандемија во светот е кукавичлукот. Ендру Тејт. Силата не доаѓа од физичката способност, туку од несопирливата волја. Махатма Ганди. Тоа што луѓето не го разбираат е, луѓето ме прашуваат: „Ендру, зошто се бориш во оваа војна?“ Тие не разбираат дека војната е неизбежна. Можеш или да војуваш против неправдата, против работите кои знаеш дека се погрешни и да се осеќаш добро во себе си, или го прифаќаш робовското програмирање и водиш војна внатре во својот ум. Некоја од овие војни мораш да ги војуваш. Јас би можел да се замолкнам и да верувам на тоа што се кажува на вестите, но тогаш ќе почнам да се прашувам: Зошто сум постојано несреќен, депримиран? Зошто животот ми е катастрофа? Зошто мојата жена ме игнорира? Зошто децата не ме почитуваат? Во тој случај, ќе војуваш војна со сопствениот ум. Порадо би бил во вистинската стварност, војувајќи војна против тоа што го знам за сигурно зло. Не можеш да избегаш од битката. Битката е тука за сите нас. Па затоа, јас ја направив мојата одлука. И како што рече ти, не можам да ќутам, бидејќи ќе ја изгубам самопочита и достоинството, а не верувам дека можам да функционирам така како маж. И не верувам дека ниту еден маж не треба да функционира без самопочит и достоинство. Така, кога имаш самопочит и достоинство, имаш цврсти параметри и правиш работи за кои другите те сметаат дека си луд или ненормален, бидејќи веруваш во нив и стоиш цврсто зад нив. Токму затоа не сакаат мажите да имаат самопочит и достоинство. Така што не можам да ќутам и ќе го искажувам тоа во кое верувам дека е вистина. Ендрю Тејт. Животот е она што ти се случува додека ти правиш други планови. Џон Ленон. Кога не прифаќаме некој непосакуван настан, тој се претвора во гнев. Кога го прифаќаме, се претвора во трпеливост. Кога не ја прифаќаме несигурноста, се претвора во страв. Кога ја прифаќаме, се претвора во авантура. Кога не го прифаќаме туѓото лошо однесување кон нас, се претвора во гнев. Кога го прифаќаме, се претвора во опростение. Кога не го прифаќаме туѓиот успех, се претвора во завист. Кога го прифаќаме, се претвора во инспирација. Прифаќањето е клучот на доброто снаоѓање со животот. До нивото на твојата пробуденост, сѐ околу тебе ти придонесува знаење. А ако не си буден, и најценетото знаење нема смисла. Гурудев Шри Шри Рави Шанкар. Силата на карактерот се гледа во тешки времиња. Непознат. Успешната диктатура ќе личи на демократија, но во суштина ќе биде затвор без ѕидови, во кој затворениците нема ни да сонуваат да избегаат. Тоа ќе биде робовладетелски систем, во кој поробените ќе го одржуваат своето робување заради конзумеризам и забава. Алдус Хаксли. Учи од вчерашниот ден. Живеј за денес. Надевај се за утре. Најважното нешто е да не престанеш да ги преиспитуваш работите. Алберт Ајнштајн. Војната помага да се увиди релативноста на човечкиот живот и, сходно на тоа, законитоста на она што е поголемо од животот. И затоа војната секогаш има противматеријалистичка вредност, духовна вредност. Јулиус Евола. Мирот е доба во која синовите ги погребуваат татковците. Војната е доба во која татковците ги погребуваат синовите. Херодот. Знаењето може да се пренесе, но мудроста не. Можеш истата да ја откриеш, живееш, да бидеш зајакнат од неа, да правиш чуда преку неа, но не можеш да ја пренесеш ниту подучиш. Херман Хесе. Успех. Не знам што значи тој збор. Јас сум среќен. За мене успехот значи внатрешен мир. Тоа за мене е добар ден. Дензел Вашингтон. Оној кој ја поимал вистината на умствената природа на универзумот, веќе далеку напредувал на патот кон мајсторство. Три иницијати, Кибалионот. Живееш само еднаш, но доколку го направиш како што треба, и еднаш е доволно. Меј Вест. Идиотот се воодушевува од сложеноста. Генијалецот се восхитува од едноставноста. Дејвис Тери. Не доживеав неуспех. Пронајдов 10.000 начини кои не функционираат. Томас Едисон. Подобро да умреш на нозе, него да живееш на колена. Есхил. Доколку поминуваш низ пекол, продолжи да чекориш. Винстон Черчил. Традицијата е збир на решенија на кои сме ги заборавиле проблемите. Отфрли ги решенијата и проблемите ќе ти се вратат. Доналд Кингсбури. Колку повеќе живеам, толку поубав станува животот. Френк Лојд Рајт. Најчестиот начин на кој луѓето ја предаваат својата моќ е мислејќи дека ја немаат. Елис Вокер. Постојат два типа на луѓе кои ќе ти кажат дека не можеш да направиш никаква разлика во светот. Оние кои се плашат да го пробаат тоа самите и оние кои се плашат дека ќе успееш. Реј Гофорд. Чудно како секогаш чекам да дојде некое подобро време, а секогаш ми фалат старите времиња. Милан Младеновиќ од ЕКВ. Секој човек е архитект на својата среќа. Непознат. Вистинскиот војник се бори, не бидејќи го мрази тоа пред себе, туку затоа што го сака тоа позади себе. Честертон. Не губи повеќе време расправајќи се што треба да биде добар човек. Биди таков. Марко Аврели. Постојат само две трајни работи кои можеме да се надеваме да им ги оставиме на нашите деца во наследство. Првата е корења, втората крилја. Јохан Волфганг фон Гете. Мудриот човек учи од секого. Сенека. Ниедна генерација не може да го подари на своите потомци тоа што го нема. К. С. Луис. Она што го мислиме, стануваме. Буда. Неограничена моќ во рацете на ограничени луѓе секогаш води кон суровост. Александар Солженицин. Животот е 10% што ти се случува и 90% како реагираш на тоа. Чарлз Свиндол. Тешко е да ги ослободиш будалите од синџирите кои си ги обожуваат. Волтер. Ако сакаш да бидеш сакан, сакај. Сенека. Народот кој избира корумпирани политичари, измамници, крадци и предавници, не е жртва, туку соучесник. Џорџ Орвел. Победникот е само губитник кој се обидел уште еднаш. Џорџ Мур. Стравот сече подлабоко од мечовите. Човекот кој се плаши да не изгуби, веќе изгубил. Сирио Форел. Длабоко свати дека сегашниот момент е сѐ што имаш. Направи го сега главен фокус на твојот живот. Екарт Тол. Да бидеш себе си во свет кој постојано се обидува да те направи нешто друго е најголемото достигнување. Ралф Валдо Емерсон. Реактивноста е ропство, одговорноста е слобода. Садгуру. Изложеноста на вистински информации веќе не прави разлика. Деморализираниот човек не е способен да пристапи на вистинска информација. Фактите нему ништо не му кажуваат. Дури и да го избањам во автентични докази, ќе одбие да верува. Тоа е трагедијата на деморализацијата. Јури Безменов. Во земјата на „јас знам“, секогаш има натпревар, љубомора, претенциозност, гордост и ароганција. Тоа е агресивна област, областа на егото. Јас велам, одби граѓанство таму. Во земјата на „јас не знам“, жителите се движат без конфликт и се природно тивки, среќни и мирни. Мудрите остануваат тука. Муџи. Традицијата не е воспевање на пепелта, туку чување на оганот. Густав Малер. Минатото нема моќ над сегашниот момент. Екарт Тол. Современост. Создадовме млади без хероизам, доба без мудрост и живот без великанство. Насим Николас Талеб, во противкршливост. Среќата не е нешто што треба да го бараш надвор од себе. Тоа е твојата вистинска природа. Браман Дас. Горделивоста беше таа која ги промени ангелите во ѓаволи, а понизноста е таа која ги претвора луѓето во ангели. Свети Августин Блажен. Вистинската духовност не е во бегство од светот, туку во тоа да внесеш светлина и љубов во секојдневниот живот. Омрам Михаил Иванов. Цивилизацијата не се наследува. Таа мора да се научи и заслужи наново од секоја генерација. Ако преносот е прекинат за макар еден век, цивилизацијата ќе изумре и повторно ќе станеме дивјаци. Вил Дурант. На другите да им биде добро, тогаш и на мене ќе ми биде добро. Тоа е максимата со која човек ќе надмине многу тешкотии. Петар Денов. Повеќето од нас трошат премногу време на последните 24 часа, но премалку време на последните 6000 години. Вил Дурант. Ако сакаш успех во животот, барај го во себе, а не надвор од себе. Надвор се само условите на животот. Петар Денов. Не се плаши од неуспех. Злочинот е да имаш ниска цел, а не неуспехот. Во великите подвизи, славно е дури и да не успееш. Брус Ли. Може да изгубиш само нешто што го имаш, но не можеш да изгубиш нешто што си ти. Екарт Тол. Магијата која ја бараш е во работата која избегнуваш да ја направиш. Крис Вилјамсон. Мислите се сили. Тие создаваат, градат, уништуваат. Внимавајте што мислите, зашто тоа е семето на вашата иднина. Омрам Михаил Иванов. Очите можат да видат само она што умот е способен да го разбере. Робертсон Дейвис. Ти не можеш да постоиш без универзумот. Ти не си одделно постоење. Садгуру. Длабоко во човековото несвесно е една постојана темелна потреба по логичен универзум кој има смисла. Но вистинскиот универзум е секогаш еден чекор зад логиката. Френк Херберт. Да љубиш значи да се препознаеш себе си во другиот. Екарт Тол. Барај слобода и постани заробеник на твоите желби. Барај дисциплина и најди си ја слободата. Френк Херберт. Патот до трпението е нерамен, непознат. Најдобриот начин да ја предвидиш иднината е да ја создадеш. Абрахам Линколн или Питер Дрекер. Кој сака да го запали светот, мора прво да ја запали својата душа. Свети Августин. Природата не е само материја. Таа исто така е и дух. Карл Јунг.